Граѓаните кои живеат на улица Карпош Војвода веќе 20 години чекаат тротоар, а деновиве се затрупани во ѓубре. Граѓаните кои живеат на улица Карпош Војвода повеќе од 20 години чекаат на улицата да се направи тротоар и да се постави осветлување. И покрај тоа што овој дел на градот може да се оцени како еден од најурбанизираните, а оваа населба е изградена пред повеќе од 20 години, никоја локална владеачка гарнитура досега не направи напор оваа сѐ попрометна улица да го добие вистинскиот лик, а граѓаните кои живеат таму конечно да не се движат по коловозот и да добијат тротоар. Улицата е асфалтирана пред 20 години и оттогаш до денес на неа не е ништо направено. Минатата есен на улицата се поставуваше нова траса од канализационата мрежа кога улицата беше прекопана и сѐ уште не е асфалтирана. Пред повеќе од 20 години се изградени така наречените бели згради, но до ден денешен нивното опкружување може да се опише како црно црнило, бидејќи нема адекватно улично осветлување, а паркингот и просторот околу зградите се комплетно несредени. За две децении не е ни поставен ниту тротоар, ниту асфалт. Блокот згради наспроти нив исто така е вселен пред повеќе од 20 години, но околината околу зградите потсеќа на вистинска депонија. Очигледно е дека дел од станарите ѓубрето го фрлаат низ балконите и прозорците, па просторот околу зградата не може ни да се опише на што личи, со што најдобро покажуваат и овие снимки. Комуналната инспекција во неколку наврати поднесувала пријави против прекршители, но до ден денешен ниедна не резултирала со казни за прекршителите.